Министерството за транспорт, каде што министерува господинот потпретседател на влада и на партија Александар Николовски. За транспорт да нема хотел. Друштво за туризам и трговија Бисер Трал, 1.500.000 денари за хотелски услуги и останати услуги. Ова е на 17.3. 17.3 склучен договор, милион и пол. Да го поздравиме Браникот од Глодари. Браникот на капиталот на оваа влада од Битола, чиј што сопственик на оваа фирма на Facebook повикуваше да ме апселе, да ме убивале, да ме... Општина Кочани, ова е два дена пред трагедијата, 90 милиони денари. Овдека направиле шема, направиле конзорциум Стојменов Доел, а минимален годишен приход од 90 милиони денари за секоја година поединечно во последните три години. Па нормално Стентон дека исполнува, пошто сите тендери у држава ги Само Стентон исполнува. Милион и пол евра булевар у Кочани. Тендер за изградба на булеварот Кузма Јосифовски Питу, тоа е кај Веро, кај Народна банка, од двете страни е 31 милион денари. А овој булеваров у Кочани милион и пол.